Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli na televiziji Nova 24 TV v posebni oddaji, kjer gostimo predsednika največje zgodovinske makedonske stranke VMRO DPMNE oziroma notranje makedonske revolucionarne organizacije oziroma demokratske partije makedonske notranje enotnosti. Z nami je profesor dr. Kristijan Mickovski. Dobro večer. Dobro večer. V Ljubljani ste prvič, zakaj ste prišli pravzaprav? Во текот на утрешниот ден ќе присуствувам на конвенцијата на Словенечката демократска партија или накратко тука позната како СДС, каде што ВМРО-ДПМНЕ недвосмислено и јасно ќе даде поддршка на господинот Јанша на следните парламентарни избори кои што ќе бидат во Словенија, имајќи го предвид фактот дека голем број македонци живеат во Словенија, имајќи го предвид фактот дека тие македонци се лојални граѓани во Република Словенија. Ја користам оваа прилика уште еднашка да ја недвосмислено пренесам поддршката на ВМРО-ДПМНЕ кон нашата сестринска партија која што ја води господинот Јанес Јанша. Истите тие да ги окуражам да наследните парламентарни избори во Словенија својот глас го дадат за господинот Јанес Јанша и накратко кажано СДС, односно Словенечката демократска партија. Господин Јанес Јанша е човек кој што е искусен пред се, човек кој што долги години е во политиката во Словенија, кој што се уште го нема кажано својот последен збор и текако има што да каже на политичката сцена во Словенија. И мислам дека со лидер и водство кое што го поседува господинот Јанес Јанша, Словенија, но и регионот ќе напредуваат и ќе градат дополнителни мостови на пријателство и заедништво, што е еден од основните предуслови за успешен живот на сите држави во регионот, вклучително и Словенија. Доктор Мицкости, ви сте туди професор електротехнике, предавате вашим студентам какшна е тренутна ситуација у регии, нена приходност. У некој интервју их у Македонији сте дајали да размери у Македонији ши николи нисо биле тако слабе код здај. В сушност, мехатроника, тоа е прилично нова дисциплина која што се развива во последните години во Европа и во регионот. Мултидисциплинарна област која што опфаќа механика, односно машинство, електроника и компјутерско управување. Овие три области прават синергија и ја формираат мехатрониката генерално. Прилично актуелна, не само во Македонија, туку во регионот и во Европа пошироко. Ме прашавте за студентите и ме прашавте, предпоставувам, за актуелната економска ситуација во Република Македонија. Можам да го повторам сето она што сум го кажувал во десетици интервјуа во Македонија преку изјави. За жал, Македонија ја заврши 2017 година како економија со 0% раст на својот внатрешен производ и ја става во групата на најслабо развиени држави во Европа, поточно на самото дно, последна по порастот на бруто домашниот производ во собствената држава. Но покрај тоа што имаме ние нула раст на внатрешниот производ, ние истовремено имаме намалување, односно одлив на странските инвестиции, намалување на интензивноста, трудовата интензивност, односно намалување на бројот на креирани нови работни места, кои што се многу значени за една економија во насока на намалување на невработеноста. Да подсетам дека претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ успеа да отвори, да креира повеќе од 170.000 нови работни места. Имаме уште многу фаули кои што оваа нова влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз ги прави, но она што повеќе загрижува е што нема визија како понатаму државата ќе се развива. Односно, овие никакви ефекти на полето на економијата ќе имаат свој фолоап, односно ќе имаат свој ефект и во иднина. Токму затоа тука е ВМРО-ДПМНЕ да понуди нова програма, да понуди нови проекти кои што ќе значат подобар економски живот за граѓаните во Република Македонија, кои што ќе значат нови проекти, нова додадена вредност за македонската економија. Со таква програма и платформа ќе излеземе на следните избори, кои што се надевам ќе бидат предвремени, но и да бидат предвремени, да бидат регуларни, ВМРО-ДПМНЕ ќе победи на истите и ќе формира новата македонска влада. Ампак треба е поведати, ваша странка е неназадне змагала туди на задних македонских волитвах пред двема летома, па владе нисте успели се ставити. То е успело правзаправо странки ки е освоила друго место, веретно на незаконит начин, с пучем, кот смо видели. К
Kako doseči, da se ta situacija v Makedoniji ne bo več ponovila? Токму така, на последните предвремени парламентарни избори што се случија во декември месец 2016 година, ВМРО-ДПМНЕ победи со два пратеника повеќе визави пратениците, бројот на пратеници кои што ги имаше Социјалдемократскиот сојуз во тоа време, 51-49, останатите партии ги има преостанатите 20 на пратеника поделено. И како што беше правило во минатото, ВМРО-ДПМНЕ нормално се беше главен фаворит дека ќе формира идната влада во Република Македонија. Председателот тогаш на ВМРО-ДПМНЕ го доби мандатот од председателот на државата, господинот Иванов, отпочна преговори со останатите партии, бидејќи за мнозинство, односно за формирање на влада во Македонија, се необходни 61 пратеник, не недостасуваат 10. Поради инженерингот кој што се случи во меѓувреме, не успеа ВМРО-ДПМНЕ да собере 61 пратеник во собранието, кои што ќе ја подржат владата во тоа време предводена од ВМРО-ДПМНЕ. И потоа мандатот беше после оние настани кои што се случуваа во собранието, каде што на еден класичен шверцерски начин беше избран председател на собранието, за нас се уште нелегитимен, така наречен за тоа го нарекуваме. Потоа следеше онаа фаза на доделување на мандатот на второпласираната во случајот, односно на господина Заев и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Тој успеа да формира мнозинство, односно успеа да обезбеди повеќе од 61 пратеник необходни за формирање на влада и така на тој начин, за жал на македонската политичка реалност, владата која што во овој момент се случува на Република Македонија предводи господин Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Ние сме како опозиција, конструктивна опозиција. Главните интереси се интересите на Република Македонија. Така действуваме, така и ќе продолжиме да действуваме. Сонот на мојата генерација е малку поинаков од она што сега се нарекува политичка реалност во Република Македонија и ќе направиме се што е необходно на демократски начин да ги убедиме граѓаните во Република Македонија дека оваа влада со овој човек е недостоинствена да ги води нив кон евроатлантските интеграции. Ме прашавте дали оваа работа има гаранција дека нема да ни се случи војнина. Навистина не можам да ви дадам одговор на тоа прашање, ни дека ќе се случува, ни дека нема да се случи. Впрочем, во демократијата, оној кој што ќе успее да собере 50% плюс 1 пратеник, тој формира влада. Се надевам дека војнина нема да ни се случува таков инженеринг како што ни се случи нас во 2017 година и се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ од сето ово што и се случи во минатото ќе излезе поискусна и во периодот кој што следи, како што реков, ќе понуди нова политика, нова надеж за македонските граѓани и ќе победи на следните избори и ќе формира новата македонска влада. Господ Мицкоцки, какшни се последици владе Зорана Заева за Македонија? Како е здај с мигранти? Какшна е ситуација на јужни меји? Па ше некај. Премиер жели спреминјати цело име саме држава и уставо. Се то деанско лако згоди? Да. Минатата влада, која што беше предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ги превзема сите необходни мерки да така наречениот мигрантски блан не добие на својата интензивност, односно делуваше прилично превентивно на својата јужна граница со Грција. Знаете, Македонија не е цел на мигрантите, Македонија е транзитна држава и многу лесно можам да кажам дека Македонија во тој момент ја одбрани Европа на својата јужна граница и можам да кажам дека во тоа време од голем број политичари во Европа беше оддадена почит и се заблагодарија на сето она што го направи во тоа време Македонија за Европа од аспект на спречување од потенцијална мигрантска криза. Не знам, немам информации какви се политиките на новаа влада, не знам што подготвуваат и на кој начин планираат да се справат со евентуална таква криза. Се надевам и посакувам да не се случи нешто кое што навистина ќе го загрози стабилноста на мојата земја Република Македонија, но истовремено стабилноста на Европа во целост. Што се однесува до прашањето за името, имаме помалку или повеќе
екзибиционистички пристап од страна на, на владата на Република Македонија во овој процес на преговори со соседна Грција, односно преговорите за разликите што соседна Грција ги има со нашето, нашето уставно име. Јас се сеќавам на неколку изјави во минатото на премиерот дека доколку се постигне евентуален договор, тогаш ќе се организира референдум и дека нема да подржи промена на уставното име, односно не ја гледа целисходноста на промената на уставното име, т.е. едно име за севкупна употреба и внатрешна и надворешна. Но како одминува времето, како што впрочем и секогаш бива кога станува збор со овој политичар, тие ставови полека-полека се менуваат, бледеат, не се повторуваат и се обидува повторно на мала врата да капитулира во овој процес и да го направи најголемото предавство кое што во поновата историја ќе се случи на, на мојата татковина. ВМРО ДПМН, мојата партија, партијата на која што јас сум председател, во многу наврати, јас лично, но и луѓе кои што се дел од највисокото раководство на партијата, јасно и гласно го имаат кажано ставот на партијата, а тоа е дека ВМРО ДПМН нема да подржи промена на устав, а со цел промена на уставното име. Господ Мицковски, у како хитрем часу лако Македонија постане членица Европске Уније, озирома Звезда НАТО? Како што знаете, единствена пречка која што е исправена пред нашата земја, а која што во овој момент е непремослива, е разликите кои што нашиот јужен сосед ги има со нашето уставно име или популарно кажано, прашањето за името на, на Република Македонија. Но на што е важно е да ние истраеме на патот на реформите, односно да направиме подобро општество. Да направиме општество каде што ќе имаме силна развиена економија, каде што ќе имаме реформи во образованието, реформи во здравствениот систем, во социјалата, ќе имаме на пазарот на работна сила реформи. Тоа е суштината која што ние како држава треба да, да ни биде водилка. И тоа е паралелен процес заедно со преговорите со името. Треба тие да продолжат и покрај тоа, ако не се успее сега да се најде решение, треба да се продолжат и понатаму, но истовремено треба да развиваме општество кое што ќе значи по-квалитетно општество и општество за сите. Јас се сомневам дека капацитетите на моменталната влада можат да ги совладаат тие предизвици, односно да се справат со тие предизвици на овие други теми. И токму од тука влечам заклучок дека е необходна понуда од страна на ВМРО-ДПМН пред македонските граѓани, што ќе значи решавање на нивните реални проблеми. Паралелно, нека течат преговорите со, со нашиот јужен сосед. Знаете, целата оваа работа фрустрира. 20 години се позади нас од моментот кога е подпишан договорот за асоциација и стабилизација со Европската Унија. Околу 15-тина години сме земја кандидат за членство во Европска Унија. 10-тина години се позади нас од самитот на НАТО во Букурешт, кога требаше, па видовме дека Грција стави вето на нашиот прием во НАТО Алијансата, што значи дека ние како држава малте не сме конкурентни и ги исполнуваме условите да отпочнеме преговори, еден ден да бидеме дел од Европската Унија и да бидеме дел од НАТО, од НАТО Алијансата. Тоа го направиле некои предходни влади. Јас се плашам дека оваа влада се тоа што некој пред нив го создал како капитал ќе го истроши, бидејќи реков нема капацитет да се справи со реалните теми. Затоа ние како опозиција сме тука да дадеме понуда пред граѓаните во Република Македонија и да победиме наследните парламентарни избори кои што ќе се одржат во нашата држава. Така што временски не можам да ви дадам точен одговор кога и како. Се надевам дека ова единствено прашање ќе биде надминато што е можно побрзо и Македонија ќе стане дел од НАТО Алијансата и ќе ги отпочне преговорите за Европската Унија, но се разбира, решение прифатливо за сите граѓани, решение кое што ќе биде достоинствено и решение што ќе значи заштита на македонските национални државни интереси. Господ Мицковски, во Словенија живи приближно 20 тисоч македонци. Тоа е кар велико штевило. По вашем мнењу, кога би морали волити на наследних државнозборских волитвах ки бодо 3. јунија? Да, некаде и моите бројки тоа велат дека некаде околу 20.000 македонци, лојални граѓани живеат во Словенија во овој момент. И она што јас како председател на ВМРО-ДПМН можам да го кажам е дека во овој момент е многу добро за сите нив, но и добро за мнозинството граѓани во Словенија да ја подржат
Словенечката демократска партија или популярно тука наречена СДС, која што ја предводи господинот Јанес Јанша, десна партија која што ќе ги штити националните државните интереси, партија која што ќе обезбеди стабилност во националната економија, но истовремено партија која што ќе гарантира исполнување на нивните национални права кои што во Словенија се разбира треба да бидат испочитувани. И воден од тие мотиви, стабилен, искусен политичар кој што и текако има уште што да даде на политичката сцена во Република Словенија, господинот Јанша, би требало да биде избор на македонското малцинство одека, кој што има право на глас. И јас сум сигурен дека тие ќе ја препознаат оваа негова карактерна особина, оваа негова можност и ќе гласаат на следните парламентарни избори за СДС, односно Словенечката демократска странка, која што во моментот ја предводи господинот Јанес Јанша. И Јанес Јанша ќе биде премиер на следната влада во Република Словенија. Доктор Христијан Мицковски, најлепша хвала за вашу биску нашем студио. Благодарам на поканата, што бев дел од вашата емисија. Тако, споштоване гледалке, споштовани гледалци, пришли смо до конца наше посебне одаје. Хвала Савера за ваша позорност, хвала ти сам македонкам и македонцам ки сте нас спремнали. Упам да сте добили некатере информации ких потребуете пред волитвами ки Савера прихајао 3. јунија. За данец е то усе, хвала за ваша позорност, лепе останек вечера и лако ноќ.